8. април 2022 година. Стотици украинци се обидуваат да се евакуираат од железничката станица Краматорск. Во 10 часот и 38 минути, руска балистичка ракета со касетна муниција ја погоди станицата. 61 лице, вклучувајќи 7 деца, починаа тој ден. 126 се ранети. Олексеј Яковленко, директор на локална болница, вели дека тоа било најтешкото искуство во неговата повеќе деценијска кариера. Ранетите ги донеле со своите работи. Некои од луѓето загинаа, нивните работи седеа тука уште една недела или две, подсетувајќи не на нив. Последователно, беше јасно дека локалните урбани болници не беа подготвени за настан со масовни жртви за време на војна. Така, украинскиот think tank, наречен Институт за еднината, Преродба, го започна проектот 22, план да ги научи болниците како да примаат и стабилизираат десетици пациенти во исто време. Градиме нова инфраструктура, систем за собирање метрика, следење на болниците, едуцираме нови кадри. За да го оживеат проектот 22, на украинците им беше потребна помош, која дојде од украинско-американска добротворна организација со седиште во Вашингтон, наречена Обедината помош за Украина. Секоја болница, учесничка, го добива така наречениот комплет за животен елек со доволно опрема, материјали, алатки и лекови, за да прими 100 ранети и да ги лекува 5 дена. Секој комплет чини околу 50.000 долари. Сметавме дека секоја болница треба да има доволно залехи за 100 луѓе, 100 повредени. Доволно е да ги примат, стабилизираат, додека да бидат евакуирани или отпуштени. Сириско-американското медицинско друштво, чии лекари имаат искуство со примање и лекување на масовни жртви во Сирија, исто така понуди да сподели знаења со своите украински колеги. Напади на медицинска нега, губење работи. Сето тоа е премногу познато. А ние само рековме, ќе помогнеме без разлика на се. Обуката е финансирана од украинско-американска добротворна организација и спроведена од сириско-американски лекари, а некои болници веќе спроведуваат промени. Една болница, например, реши структурно да ја промени областа каде што прима пациенти, каде што ќе примат масовен број повредени луѓе. Друга болница ја промени својата соба за итни случаи врз основа на некои информации добиени од обуката. Денес, проектот 22 снабдува 5 болници во различни градови во близина на првите линии на фронтот. Основачите работат на проширување на програмата на 22 болници низ Украина.